Државниот завод за статистика по шест месеци ги објави податоците за вкупниот број на населението. Според пописот спроведен лани во септември, во Македонија има 1.836.713 граѓани. Од нив 58,48% се Македонци, 24,30 се Албанци, но заедно со диаспората, каде се попишани 260.606 лица, процентот на Македонци е 54,21%, а на Албанци 29,52%. Со тоа вкупниот број на попишани граѓани е 2.097.319 лица. Како резидентно население со 3,86% се застапени и Турците, 2,53% се изјасниле како Роми, 0,47 како Власи, 1,30 како Срби и другите. На пописот, само 3504 луѓе се изјаснале како Бугари или само 0,19% од вкупното население. Со тоа тие се седмата најголема етничка сила по шесте споменати во Уставот. Како Торбеши се изјасниле 4174 луѓе. На 3000 изјаснети на пописот има и Египќани, 2406, Хрвати, 2145, Црногорци, 1023. На пописот се попишани и 66 Евреи. Дел од жителите на Македонија сѐ уште се чувствуваат како југословени. На пописот, 227 мажи и 117 жени како етничка припадност одговориле југословени. Тоа е 0,1% од вкупното население. Во базата на статистика се регистрирани и 132.260 лица, за кои податоци се преземени од административни извори, односно тоа се оние кои одбија да бидат попишани, или вкупно 7,20%. И покрај ваквата бројка, првиот човек на државната статистика Апостол Симовски се пофали дека пописот бил успешен. Државниот завод за статистика има обврска да прикаже со пописот реална слика на состојбите. Каква ќе биде таа слика, ниту знаевме, ниту пак се водевме по желбите и очекувањата на било кого. Нашата обврска беше, и тоа го направивме, да ја прикажеме реалната состојба во државата. Дали некому тоа ќе му се допаѓа или не, нема да го коментираме. Инаку, според податоците во последните 20 години, бројот на жители се намалил за 9,2% од 2002 година, кога беше спроведено последното попишување, или 185.834 граѓани помалку. Ако на национално ниво се бележи намалување на бројот на жители, во главниот град сликата е поинаква. Според статистика, во Скопје има 526.502 жители, или зголемување за 3,9%. Бројот на домаќинствата пак е зголемен за 34.336 или за 6,1%. Зголемен и бројот на станови за 141.031 стан или за 20,2%. Резултатите од пописот говорат дека Зрновци е општината со најмал број на жители, а Куманово со најмногу жители или 98.104. Според официјалните податоци, просечната возраст на населението е 40,08 години. Покрај овој прв сет на податоци, според најавите на Симовски, до крајот на годината ќе бидат објавени сетови на податоци кои ќе ги содржат и економските и образовните карактеристики на населението.